Благодарам. Иако не ги слушнав аргументите, јас ќе аргументирам зошто е предложен овој амандман. Сакам да напоменам дека е предложен по седми пат и по седми пат е одбиен. И многу пати ветувавте дека веќе ќе се направи план и проект, дека ќе се започне со регулирање на речното корито. Да ја запознам министерката, бидејќи до сега не била запознаена со овој проблем. Се работа за еден сегмент од коритото на реката Вардар, кој што се наоѓа во општина Јагуновце, каде што има еден градоначалник од редовите на СДСМ, кој што многу добро ги реализира сите проекти, дури и тековните, кога секогаш знае да се пофали на Фейсбук. Се работа за горлив проблем, кој што долги години ги засега овие жители и со кој што, ако се реализира овој проект, бидејќи план има, план има веќе изработан, ќе се заштити локалното население и нивните земјоделски површини од понатамошни поплави и временски неприлики кои што во нашиот регион многу често ги има. Благодарам. Благодарам. Дали